мислам, овај, абе, Славјанке, бе, искористи ја шансата, се жалиш дека те критикуваме. Па еве ти шанса на животот. Папни им вето за влез во НАТО на Шведска и на Финска. Иш да не ти чуе, бе. Иш да не ти чуе. Покажи дека и ние имаме суверенитет, бе. Да видат дека не можат со нас така да си играат. Еднаш и ние, бе, на некого вето да стегнеме доста, кој како стигне секоја будала, нас вето ни мава. Па која друг пат ќе ни се отвори таква можност вето да им стегнеме на една Финска и Шведска, еј? Бапни им вето, Славјанке, да се осетиме и ние малку важни дека постоиме, дека ете и од нас нешто зависи во овој посран западен свет на вета, курчење и уцени. Бапни им вето, Славјанке, и ќе станеш втор Гоце Делчев, Ганди и Мендела, три во едно. Оти тоа вето ќе го спаси светот од нуклеарна трета светска војна. Пукни им вето, Славјанке, и твојата фигура ќе дојде на местото на статуата на слободата во Њу Йорк, а ти ќе бидеш и на